da zajedno sa društvenim primjerom, našim koalicijalnim partnerima, koristimo možnost da uplatimo povijek do naše građane. Posjeti ovdje to što se ošte se treba, da vam neki način da se uvar, da ti za koga da godara da stavim vas. Već je prekršena работата на ниво на Република Македонија, не ги делим на луѓето и даваме шанса всеки да се определи она како што мисли. Ние инсистираме и сме убедени дека само со промена на политиката на локално ниво можеме да обезбедиме просперитет, развој, транспарентна локална самоуправа, која што ќе биде во интерес на граѓаните и која што ќе работи исклучиво за интересите на граѓаните на општината. Подавам рака на секој, спремен сум да влезам во битка со сите оние проблеми тука во локалното работство на локалното самоуправа. И остави. И токму од тој аспект мислам дека е многу важно на 29 граѓаните да бидат за вистинска настава. Тоа што го почнавме како тренд, позитивен, како еден победнички бран што се случи во Република Македонија, редно е да го завршиме со една голема победа на 29 октомври, гласајќи за редниот број 19. Јас сум убеден во победа, а ги убедувам и сите моите граѓани дека тоа што го говоревме во текот на кампањата, тоа ќе го реализираме. Чесно, транспарентно, се во интерес на граѓаните на Калатинци. Тоа го давам како збор и ви ветувам дека тоа така и ќе биде во текот на мојот 4-годишен мандатен период во водењето на општината.